На оваа пресконференција на министерката за труд и социјална политика Рашела Мизрахи немаше никаква табла, за која во изминатите неколку денови имаше политички препукувања. Поставено беше само државното знаме и знамето на Европската унија. По договорот од преспа и уставните промени, поранешната министерка Мила Царовска пресконференциите ги одржуваше со поставување на банери на кои пишува Република Северна Македонија. Таблата не е сменета, само била покривана со банери на кои стои Република Северна Македонија, Министерство за труд и социјална работа. Каде е банерот и зошто сегашната министерка не го користи? Таа вели дека не затекнала никаков банер и нема намера да ја смени таблата. Јас не тргнав никаков банер. Вие сте тука од првиот ден кога дојдовме, од првата пресконференција. Дали во некој момент видовте банер? Јас нема да ставам банер кој што не постоел тука. Ова е таблата на министерството и пред оваа табла ќе се држат пресовите во ова министерство. Освен употребата на новото уставно име, Мизрахи го крши и законот за употреба на јазици, затоа што надписот на таблата не е преведен ниту на албански јазик, а според законот сите надписи на државните институции треба да бидат двојазични. 5000 евра е казната за... Во ред, тогаш јас ќе бидам казната. Ама не, ќе биде казната институцијата што ја водите, Министерството за труд и социјална. Во ред, јас ќе бидам казната. Пред само неколку дена министерот за надворешни работи Никола Димитров побара разрешување на Мизрахи за, како што вели, непочитување на уставот, а техничкиот премиер Оливер Спасовски најави дека ќе разговара со неа. Од друга страна, од кабинетот на дополнителната заменичка министерка Санела Шкријелј за ТВ-21 вела дека во министерството има услови за одржување на пресконференции согласно уставот. Додаваа дека користењето на старата табла на МТСП е свесно и со јасна цел да се упати порака дека не се согласува со преспанскиот договор и новата реалност во Република Северна Македонија. Инаку Мизрахи ја обвини поранешната министерка за труд и социјала, Мила Царовска, за, како што вели, грубо прекршување на деловникот за работа на Економско-социјалниот совет. Според Мизрахи, на 35-та седница на овој совет, Мила Царовска побарала да биде донесена дополнителна точка на дневен ред за измена на деловникот за работа, на што се спротиставиле членовите на репрезентативните синдикати и се изјасниле дека не биле известени за промените во дневниот ред и потоа ја напуштиле седницата на советот. Во текот на денот неколку пати се обидовме да добиеме став од поранешната министерка за труд и социјала, а сега вице-премиер за економски прашања Мила Царовска, но не успеавме да добиеме никаков повратен одговор.